Врвен државен приоритет е да се избере председател, луѓето да излезат масовно и да гласаат по собствено убедување. Ова е ставот на движењето Знам, вадена од како најголемата опозицијска партија. Го прозва лидерот Максим Димитриевски да ги повика гласачите да дадат глас за Гордана Силјановска-Давкова во вториот круг од председателските избори. Димитриевски предходно испорача услови и до СДСМ и до ВМРО-ДПМН. За идните коалиции при составувањето на владата по двојните избори, а од Знам сега тврдат дека се мета на напади од страна на двете најголеми партии. Ова следува како одговор на ставот на ВМРО-ДПМН, откаде велат дека не сакаат да веруваат дека постои тројански кон и продолжена рака на власта во опозицијата. Вие ќе видите во изминатите 4-5 дена, особено по завршување на првиот круг од председателските гласови, каде што многумина беа изненадени од освоени број на гласови кои што ги освои нашата политичка партија Движење Знам за наша Македонија, дека сме мета на напади од двете најголеми политички партии, поради тоа што претпоставувам дека се загрижени поради кампусот на гласови кој што го прибира Движењето Знам за наша Македонија, уште пред почеток на кампањата, Движење Знам како политичка партија најави дека на овие избори ќе учествува исклучително само за граѓаните. Венко Филипче, кој е дел од раководството на СДСМ и носител на листа во изборната единица 4, на вчерашниот митинг во Радовиш ја коментираше понудата на Знам до СДСМ, ја оцени како нереална и алиби за Димитриевски да ја оправда коалицијата со ВМРО-ДПМН. Од Знам му возвратија со реакција дека Филипче е квази социјалдемократ и еден од најодговорните за состојбата во која се наоѓа социјалдемократскиот сојуз во моментов. Максим Димитриевски во вторникот на пресконференција побара од раководството на СДСМ за 24 часа да си поднесе оставки од сите можни функции во партијата, потоа сите носители и коносители на кандидатските листи на СДСМ да дадат нотарски изјави дека се откажуваат од пратеничките мандати и да се обврзат дека ниту јавно, ниту тајно нема да се договараат со сегашното раководство на ДУИ. Условот за опозицијската ВМРО-ДПМН е, покрај уверувањата дека не се заговарат во третинско мнозинство во собранието, се програмските определби за неприфаќање на така наречен бугарски диктат и несоработување со ДУИ.